железни опинци ќе облечам. 500 евра плата. Просечна во Македонија ќе има. Непознато е дали Заев облече железни опинци, но 1,5 година по оваа изјава во Македонија просечната плата се уште не е 500 евра. Едно од главните ветувања во предизборната програма на СДСМ од 2016-та, План за живот. По 3 години владење на актуелната коалиција, просечната плата е 25.830 денари. Не е реализирано ниту ветувањето за 16.000 денари минимална плата до 2020-та. Таа во моментов изнесува 14.500. Економскиот раст не стигна до 4%, иако просечниот во програмата е наведено дека ќе достигне 5%. Ветувањето за прогресивен данок беше спроведено од Тевдовски, па повлечено од Ангеловска. Таа го врати рамниот данок. Ова е сосема успешна реформа. Најважното од се, тоа мора да го потенцираме, е дека овие практично пари се користат за сериозно зголемени социјални трансфери. 50% помалку се собрале од она што би требало да се соберат ако субјектите се однесувале како што се однесувале во претходната година. Пругата до Бугарија остана само ветување и во оваа програма на социјалдемократите, како и многу пати во минатото со програмите на политичките партии. Слично е и со хидроцентралите Чебрен и Галиште. Автопатот Скопје-Блаце се уште е далеко од реализација. Во јануари годинава беше потпишан договор за првите 2 километри. Го нема ниту новиот клинички центар за кој во програмата пишува дека ќе обезбеди високо квалитетни здравствени услуги за населението. Единствено беше одлучено дека треба да се гради во општината Ѓорче Петров. Студентскиот град кај студентските домови Гоце Делчев и Стив Наумов остана само на хартија. Дополнително капиталните инвестиции секоја година значително се скусуваа со ребаланс на буџетот и средствата беа пренасочувани за други потреби. Постојаа критики за субвенциите во земјоделието, дека не ги достигнале ветените 160 милиони евра и дека 50% субвенции за зелената нафта за земјоделската механизација стана реалност во последните месеци. Од програмата не се реализира ниту намалувањето на бројот на министерски места, туку напротив тие се зголемија, како и пратенички прашања еднаш неделно наместо еднаш месечно, ниту пак се определи министер задолжен за крупни енергетски проекти.